Вчера на семинарот во Тетово имавме слично прашање околу ова. Гледаме дека се повеќе и повеќе се навраќаме на оние 70-80 години кога Арнолд Шварценегер доминирал во тоа време. Фрэнк Зен пред него, значи се оде повеќе на оно убавина на телото, отколку она масивност, што навистина, гледајќи од обичен човек, навистина и за мене, тоа е премногу и невкусно за наши очи. Но видов на мистер Олимпија дека победникот изгледаше навистина фасцинантно, не беше преголем, не беше најголем од сите, но имаше навистина прекрасна симетрија, така да бодибилдингот мислам дека се враќа на оние стари патики што бил некогаш, не е се повеќе во големината, не е се повеќе во она само со хемија да се трудат луѓето, туку напротив, гледам дека и овие физик категории кои што навистина дечките изгледат фасцинантно и треба премногу труд за да вложат во себе, за да го имат сето тоа. Гледаме дека тие категории се најпосетени и навистина некој ќе каже дека тие се за на плажа или дека тоа е малку требено, навистина познавајќи ја таа категорија и познавајќи ги тие сите колку тренираат и дават се од себе, мора да се даде максимумот од себе, 100%, буквално во се, за да се успее во тие физик категории, во тие навистина преголема конкуренција. Така да мислам дека се повеќе и повеќе зима само втоа физикот како физик, а и бодибилдингот мислам дека полека се носи до некоја она што треба нормативи да ги има денес каде изгледаме. Пред се мислам дека треба сите да се грижиме за нашето здравје, бидејќи ова е здрав спорт, отколку за се она друго да уништиме здравје за да постигнеме нешто што навистина дали вреди колку нашето здравје и животи би се запрашал најпрво јас, верувам и сите вие и сите такмичари треба да запрашат сето тоа. Бидејќи гледаме денеска колку млади луѓе билдери од 22-23 години, навистина се по 130-140 килограми, но знаеме сите како неколку од нив завршиле. Не го посакуваме сето тоа и затоа треба се стремиме секогаш кон здрав начин што е на вежбање, на не треба да изгледаме како едно црвено румено јаболко, а внатре да бидеме цели скапан. Така да внимаваме на себе пред се, јапа до сите млади, да не гледат ова за една година, две да го направат само на побрзиот начин, па потоа да уништат се за војднина. I call him a champ because he is a world champ sitting right next to me. He's also my business partner here at in Macedonia. Yep, the strongest shop in martial arts place. Talk about a man that knows about